Се враќаме назад во студио 1, овој пат специјален гостин виртуозот Дуке Бојаджиев и мојата колешка Тијана, која што во моментов домакинка си или гостинка? Не, гостинка сум тичала. Да? Затоа што сум гостинка кај Дуке на концерт. Тоа треба јас сега да го кажам, Добра, дека да после 20 години настапувате заедно. Поише од 20 години. Поише. Сите ве најавуваат како 20 години. Епа Добро, тоа звучи мање више. по-сладко звучи така Да. 20, како тазе беше. Не свативме, тоа денеска го рековме на пресот, може ја да кажам? Да, молим. Молим те, доста више зборење денес цел Да ден. терам да кажеш. Денеска го свативме моментот дека времето е релативна работа, дека Ајнштајн уствари бил многу во права. Во последниве 20 години, 19 години, колку е Дуке во Америка, а ја 18 во Белград, во неколку наврати се случуваше да се сретнеме, дали во Скопје, дали во Белград. Пред 2 години имаше гениален концерт на Коларац Дуке во Белград. И сега кога дојде, се јави и вика: "Абе, ќе дојдеш кај мене или ја да дојдам кај тебе?" Као вчера да сме се виделе буквално, као да не поминало толку време. Значи, со истиот интензитет и се сакаме и се дружиме и се знаеме од бебиња буквално. Фамилиарни пријатели. Да, Чичко Зошто Дорчо. се чекаше 20 години за овој настап? Тоа праше го. Зошто се чекаше? Затоа што едноставно некојаш работите си бараат вистинско време, вистинско место. Така да некако ни се поклопија звездите, како да кажам, наједноставно и се чувме пред неколку месеци и викам: "Ти ја направам концерт, сакам ти да пееш." Ја сакам да пеам. Никогаш не сме имале концертен настап заедно, сме имали уживо за македонска телевизија, клавир и глас во емисија во живо, ама не сме имале концерт заедно, иако сме имале посебно концерт секој. Така да ова ни е прв реунион, како се вика на македонска реунион? Тоа добро знаеме што е реунион. Со работа. Да, сите значи. Не Повторна средба, повторна повторна средба, соработка на музичко поле после 20 и кусур. Од 95-та. 95-та Дуке ја напред, 94-та. Не, 7-ма беше последната со Макфеста на Љубов моја. Така е, ама од 94-та настана Нокиве чувајме. 94-та, 5-та, 6-та, 7-та. 95-та ја настапувавме заедно на Скопскиот фестивал. Пееше моја песна. 96-та на Скопски фестивал, 97-ма на Макфест. 97-ма на Макфест и после више 98-та, 9-та почнав нешто друго да... Више почна Дуке да се спремам за Америка. Размислува за пат во Америка. 98-та дипломирав медицински факултет. Да, тоа е најневеројатната приказна, ама многу повеќе време ќе ни треба ќе дашка мену емисија, да. Концертите се утре и во сабота. Сон, верба, љубов. Да. Од каде тие зборови за овие концерти? Која е инспирацијата? Па некако искрено да кажам спонтано ми дојдоа вака кога негде пред 6-7 години така ми се спои све у глава како концепт. Сон, верба, љубов, пошто сватив дека сите соништа што ми се реализирале биле затоа што многу сум верувал и многу сум го љубел, сум го сакал патот по кој што ме водат за да стигнам до нив, колку и да бил трновит, длабок, тежок на многу моменти, поготово во Њујорк, кај што 17 години живеам и е баш онака џунгла урбана, кај што лавови тигрови шетаат само на урбан начин и јадат околу, мали деца. Така да, и сите тие работи човек или се крши на парчиња и се прибира, или се ојачува и е спремен за понатаму. Така да, за тој пат да се проводи, треба силен сон, прво пред тоа визија да имаш, нели? Треба да имаш многу верба од таа визија, што ја пред, без разлика колку сулудо звучи, као што сулудо звучеше кога од медицински факултет решив да се селам во Америка и од нула да почнам на музички факултет, да студирам. Така да, од тука произлегува базата на Сон, верба, љубов. Love is the Way албумот беше само за љубов фокусирана, а после сватив дека без сон и верба љубовта не е едини фактор што може да го реализира тоа, светото тројство. Сон, верба, љубов. Тијана, ќе откриеш ти на гледачите кои песни ќе ги пееш ти на концертот? Тоа се песни кои што настанувале од опусот на маестро Дуке Бојаджиев. Во главном има една филмска, Добалчак, од филмот Танго Добалчак, од филмот Добалчак. Песна која што ги освои сите во Македонија. Апсолутно, и мене ми легна, знаеш како ми легна? Путар. Пробавте колку пати? Па пробавме 2-3 пати. Па поише малце. Така, за 3-4 пати.
Дојди, Зумбул, Сумбул е новата. Зумбул е прекрасна и размислуваме дуке јас да ја направиме и на српски и да ја промовираме за српскиот и воопшто тој пазар. Кога веќе почнавме со работа, викаме Да, ајде, да се вратиме назад. На кај застанавме? Аха, ајде. Да, во главном се песни од опусот на Дуке кои што не сум ги пеела јас, некој друг ги донел на свет, во главном Дуке и Крсте. Така? Па претежно јас си ги пеам овие што се од албумот, а да, дојди од пеа тогаш Крсте, ама не било тоа наменско за него он бил тука во моментот кога тука се нашол во моментот. Така што се барал пеач. Во главном од неговиот албум нумери и една филмска нумера. Кога сме кај филмската нумера на Имаме концертот, едно изненадување, ама тоа нема да го откриеме. Тоа да дојдат луѓето на концерт па ќе видат. Па зашто дадете става мал збор. хинт тогаш. Па не може. темата Каролина за филмот Устав на Република Хрватска. Катерина. Катерина. Да, да. Со неа го отвараме. Со неа, Со неа го отвара. Да. Зашто се работи во неа? Па многу е комплексно за објаснување, ама Катарина е фактички во овој покојниот Глоговац. Глоговац Небојша. Небојша Глоговац во филмот игра травестит, трансджендер, геј, многу комплексна личност, интелектуалец и све. Професор на Неговата факултет. женска страна се вика Катерина. Така да кога се облака во женско, он е Катерина. А кога се облака, кога си е нормално машко, он е друго име, Вјекослав се вика, хрватски. Така да Катерина е темата за неговата женска душа во филмот. Дуке си настапувал и во Битола, и во Охрид, и во Скопје, но и во Карнеги Хол во Њу Јорк. И во Белград. И во Белград. Голарац, да. Има ли разлика воопшто за кога се работи за публиката и како таа ја возбудата, презентира? за мене јас професор си го сваќам, можда некош пресериозно ги сваќам концертите, ама ги сваќам еднакво сериозно. Дали е концерт во МКЦ Фросина или е концерт во Карнеги Хол, значи центар на светот, еднакво сериозно ги сваќам и еднакво се возбудувам као мало дете на концертите, затоа не ги правам тенденциозно, не ми е концертниот живот не ми е фокус. Значи концертите да ги правам од многу повеќе од кејф и задоволство, што сакам да споделам, поготово со македонската публика во случајов, отколку што ги правам дека од тоа живеам. Јас живеам као композитор и продуцент најмногу од тоа сите овие години во Њу Јорк функционирам. Така да е овдека е возбудата поголема, бидејќи наша публика, луѓе кои ги знам од дете доаѓаат, значи има друга магија, но не ги сваќам ништо помалку сериозно од концертот во Карнеги Хол во однос на Коларац или тука или Рим кај што свиревме или било каде на светов. Така да има едно така унифицирано чувство на сите концерти, на чувство на искуство. Значи не одиш ти кај мојот концерт да доживееш, да се забавуваш, туку све помалку и се забавуваш и плачеш и се радуваш и уживаш, одиш низ многу нивоа на емоции, низ многу леери на твојата свест и дух. Следното прашање и до двајцата, бидејќи Дуке нели 20 години рече си во Њу Јорк, а Тијана ни е сега си во Србија повеќе или во Македонија? Исто, како мастика сум и таму и ваму. На двете сцени има развиена забавна сцена, да кажам, или каде што има перформанси и концерти. Во Македонија тоа е, можам да кажам со сигурност, во надолен пат. Кои се работите кои што треба да се променат во оваа држава во насока на креирање на музика? Ако се земат во предвид вашите искуства во Белград и во Њу Јорк? Па јас можам тоа да го кажам од аспект на некој кој што се занимава и се е во шоу бизнисот веќе 20 години. Луѓето во земјата во која што јас творам последните 18 години се исклучително гладни само за пари. И музиката почна да се прави Да се штанца. Не постои веќе тој процес да влезеш во студио и да создаваш. Него тебе ти се јавува композиторот и ти вика имам песна за тебе, најдов и текст, дојди да отпееш. Значи нема ние мали кога бевме, ние ја создававме таа музика и тоа беше прекрасен процес, па влагаш у студио, па чека да додадам тука клавир, па чека тука гитара, а убаво би легнала хармоника. А зашо не го викнеме овој да отсвири кларинет? Тоа више не постои. И затоа тие сите песни кои што се така се прават, се штанцаат, траат како јогурт. Така, 2 дена и ја снемуват. И толку. И се додека е тоа така,
додека не се вратиме на вистинските вредности, зашто музиката е нешто највозвишено, нешто најубаво што може да ти се случи, што може на еден човек да му се случи. Додека тоа така не ја прифаќаме и не ја восприемаме музиката така, него механички, се додека е така, ќе биде така, како што е сега. Една моја колешка, која што беше пред недела дена на гости кај мене во вечер со Тијана, Марија Шерифовиќ, рече, ќе цитирам, моментално ни е музиката во регионов како канта за ѓубре. Мислејќи на шаблонска музика, Апсолутно. која што нема простор за креативност. Да, мислам дека Дуки ќе се сложи со мене, ма да он од некој друг... Не се слагам, јас да. потполно со тебе и би додал само дека едноставно, еве јас доаѓам, значи живеам во Њујорк, работам ги се. Колку има македонци композитори во Њујорк што работат? Ја не познавам друг, значи што е баш во мојот профил, филмска музика, секаква музика. Нема таков. Ја не можам спонзори да најам тука. Значи не може некој, ја имам концерти у Македонија правено минус, што сум отишao е Коларацко, беше тежок минус. Значи ја ги правам од љубов концертиве, бидејќи нудам култура и вредност некоја која што треба ептен да имаш критериум за да ја сватиш, а овдека критериумот е сведен на најбанално и на површно. На шунт. Се луѓе кои што одат да се испразнат на концерт, да се изнаскокаат и се дома и тоа е тоа. Више никого ништо не... На концерт кај мене доаѓаш да се оплемениш, да почувствуваш некои возвишени чувства внатрешни. Значи не доаѓаш да скокаш и да се и да забориш на реалноста, напротив. Да се свестиш за реалноста во која живееш и да си ја подигнеш свеста на едно ниво за да се чувствуваш подобро. Така да може да ќе студирам медицина, па имам ја малку по таков научен пристап, ама која работа, музиката работам со чувство да оплеменам некого, а не да забавувам некого. Сега, ако се погоди позабавно, да е супер, но мене наменски првата идеја ми е да оплеменам некого. Бидејќи сами од себе се оплеменувам стварајќи ја и слушајќи музика во тој стил. Но вината за овде е во изведувачите или во продуцентите? Ако сакаме да ги поправиме работите, да има една вистинска сцена, вистинска музика. Значи многу треба да се копа, драги мој чало. Добро, ти Многу сепак треба имаш да се добар купе. пример дома, за тоа дека некој знае и може да биде успешен и во Македонија. Твојата сестра Тамара значи за еден од најдобрите вокали и Апсолутно ќе се пејачка сложам со која тебе. што има хитови. Затоа што она е се уште во тој филм како што ние пред 20 години работевме. Она е го почитува тој процес на создавање на музика. Правиме конкретно муавет за поп музика. Значи нема тоа штанцање, ај сега ја направив оваа песна, ај сега да испеам, ај сега да ја снимам и сега да видиме што ќе се случи. Не, она додека не е тоа не излегува од студио. Тамара е единствена во Македонија која што тоа го прави и затоа е број 1. Затоа што така ја чувствува музиката. А не е вината ни до продуцентите, ни до изведувачите. Вината е до моменталниот state of mind. Ја мислам дека ја во Америка живеам. Значи има една криза на културата во светов генерално, значи не е само воопшто, тука. Сам Трамп не е председател. Што понатаму да зборим. Значи има Скота ја мене као председател. Сите гледаат очи им е забавно, светов го сака очи им е забавен, не дека нешто прави паметно, ама е шоумен. И сега чим ќе ти се сведе нивото на председател на ниво на шоумен да ти биде председател, кој ќе прави гафови за на сите да се смееме. Значи несериозни сме генерално као цивилизација комплетно. У периодов има светска криза на Лудило. Са што може ние да направиме? Најдобро што можеш да направиш е од себе да трнеш, што можеш да дадеш позитивно и да смениш. Контра на тоа и колку успееш. Ја не се замарам дали ќе ја претворам светов или кому. Значи мене еден човек да оплеменам во цел живот, еден човек само да оплеменам, сум среќен. Ако се 100, вау, ако се 1000, уште поубаво. Така да поентата е да пробаш ти од себе да трнеш и себе да се промениш, да направиш некаков импакт како ти. Немаш да го промениш ни комшијата, ни братучедот, ни пријателот, ни родителот, немаш никога да промениш. Можеш себе да се промениш, да дадеш добар пример и евентуално некој да го свати твојот пример и да почне да го применува. Тоа и сон верба љубов концептот. Значи, покушајте се, обидете се да сонувате, да верувате и да љубите во тоа што го правите, па без разлика дали чистиш улица, дали си било која професија, лекуваш луѓе, што год да си. Значи, треба да се прави со чувство на посветеност, што год да правиш. Тука си соработували со оскаровците Џонатан Деми, Дани Становиќ, си работели со Синди Лопе.
Си се дружали со тие луѓе и приватно? Со Синди Лопер сум се дружил приватно, на приватни. Какви се тие луѓе во приватниот живот? Синди Лопер конкретно ме одушеви. Значи по-нормално нешто не сум сретнал, дури скромна. Секам еднаш кога студио бевме и викаме да ти викнеме такси тука ова она. И нека со Сабе ќе си идам. Се симна доле, си влезе у Сабе и си отиде дома онака најмртва ладна, без никакво понашање. Викам, а луѓе нешто, па нема врска, вика да ми приде некој, ќе се поздравам само и толку, ќе му дам дистанца. Големите звезди се всушност Види, знаеш многу на земјата. Само недокажан човек развива понашање. Да. Значи, докажан човек е опуштен. Он е докажан, нема зашо да се докажува, нема зашо да се чувствува он дека е големиот, а другите мали. Само човек што е недокажан може да се чувствува дека он е големиот, а другите се малите. Тоа е само чувство недокажаност. Тиена, во твојот пример со колегите од XU Балканот, кои што исто така важат за големи звезди на овие простори? Има еден човек од кого што сум научила од како почнав да се занимавам со овој бизнис, кој што има кажано звездите се на небото, а ние сме на земјата, јас сум на земјата. Тоа го имам научено од Чолич. Затоа е он толку години, затоа Здравко Чолич. Затоа што рекол, јас сум, звездите се на небото, јас сум на земјата. И има примероци, мал милион кои што се шетаат. Во нашиот пример, например, сега, јас знаеш како викам, ја не одберав музиката за да станам јавна личност. Да. Ја одберав музиката што ја сакав, ама поврзана е со Музиката те медиумски. одбра тебе. Мора да си јавна личност. Ако работиш музика, не можеш да си таен, не можеш да си low key, да си тих, едноставно дел од професијата. Така да ја не го треба да го злоупотребувам се тоа да ме удри его, сега сум ја. Значи тоа е, може да те удри или ако си ептен млад и уште си духовно неразвиен, или ако си зелен, без разлика колку години имаш. Да. И тоа е случај. Уште едно прашање кое можам и на двајцата да ви го поставам е, ако направите паралела на развивањето на девелопизацијата на Скопје, со оглед на тоа што сте патувале нели Њу Јорк, Скопје, Белград, Скопје, со текот на времето Скопје се менувало. Како гледате на менувањето на Скопје? И на културната сцена, и на изградбата на Скопје, и на менталитетот кај луѓето. Јас искрено ти кажам, Скопје, сам се некој ми викаат како е тие Њу Јорк споредба, значи не ги споредувам никогаш, а Скопје го знам, старо Скопје кога бевме ние деца. Сега кога го гледам од њујоршки аспект, без никој лошо да ме свати, значи Скопје изгледа боле него што изгледаше порано, у смисол поизградено е. Сега имаме барокни градби, све што малце е кич, ама некако изграден, малце поише, не е битно. Ама некако ми делува вака банално кажано, поизградено, има многу повеќе изградено, сега квалитетот на тоа што е изградено е дискутабилен. Ама дека е порано изгледаше како село, а сега изгледа малце како, да речеме, градче, и дефинитивно, бидејќи ја порано кога носев гости пред 10 години и поише, мене им беше срам да ги од аеродром до град да ги однесам, бидејќи онака возиме са еднаш кога бев со, не знам, Имбу Кенен, како не знам. И се, викам, кај почиња градот? Влагаме автокоманда, зграда, зелено, па идеш на Кепит пазар, значи, трче зграда, значи, и влагаш у центар, тогаш немаше ни ништо. Сега има кич, ама бар нешто имаме, разбираш. Онака личи као Лас Вегас на невкусен начин, ама има барем нешто изградено и преска бев оние банки, така што се Eurolink, комерцијална, значи имамо... Тоа е една од најубавите улици во Скопје. Да, имам, значи таму кога сум се осеќам кога сум некој европско градче отидам. Филхармонија е сега што настапуваме. Да, прекрасна зграда. Онака од памет се извади. Генијал, као да не Вау, за вакво нешто у Скопје има. Да, као да не си има и позитивни моменти у сето тоа, има и кич, има и све, ама е барем... Па мене, ја се сеќам триумфалната капија кога се постави, ја само реков, а кај се Мики и Мини? Да, добро се, имаш такви моменти. Али јас знаеш како јас сум тип кој што е секогаш ја гледам позитивната страна. Секогаш во животот секогаш во животот имаш избор дали ќе го гледаш позитивно или негативното и на што ќе се фокусираш. Ако се фокусираш на негативното, стануваш се понегативен. Ако се фокусираш на позитивното и се трудиш што подобро да направиш, колку што можеш да направиш, стануваш се попозитивен. На што ќе се фокусираш, тоа ќе станеш. Тоа е животот, така го гледам. Предпоставувам и двајцата дека ја следите македонската музичка сцена. Има ли некој кој што заслужува баш пофалба за начинот на кој што работи, за музиката која што ја вади? Тиена, Тамара, сега не... Јас веќе тоа го реков, дека не што ми е сестра, помала. Не, за ова можеме да се согласиме. Апсолутно, само тој што нема ум, не може да ти замери никој за Тамара.
И тоа Тамара ми е настрана мене. од Тамара има ли Ја можам да кажам, мене ми се порано ми се свиѓа многу Beta Fish кога се појавија. Сега више не постојат. Faultin ми се свиѓаат многу, се супер, а од млади Ептен сега не мора да бидат млади и Фолтин, исто е група која што е доволно признаена за Топси се начинот Faultin на кој и што последно што чув сега баш пред да дојам случајно видео Feng Shui или Feng Shui. Feng Shui. да, Feng Shui, Фанк, Нешто така. што фанк свират? Многу интересно. Значи фанкот не е мртов, Па другар. не е фанк, него е некој као фанк со модерен пристап, со така да многу, значи не е за вака една работа. Значи колку што има овде музички таленти по метар квадратен, ја не сум видел Нема нигде на нема светот, никаде на да. светот. Ама сега колку тие таленти ќе излезат на површина, колку тие таленти се, но ти не е талентот е 2%. Значи ти треба Така е. работиш као скот за 1%. талентот 1%. За талентот да стане и реален успех. 99% работа. 99% работа. Сега колку нив се спремни да работат до таа мерка, тоа е друго прашање. Дали имаат професионална етика и тие работи, тоа е друго. Али дека имаме талентирани музичари, тоа е неверојатно колку Неспорно, многу да. има овдека. веројатно им е потребна само мала поддршка. Поддршка нема Те овдека. каква? Овдека Така, знаеш што е овде главниот нема. проблем, што тие што носат музика во Македонија, да не кажувам имиња сега, кога ќе дојде странец, му паѓаат на колена све што треба, љубим рука, све тоа. Кога се работи за наш човек, без разлика дали живее у Њујорк или живее у Скопје, а наш човек е, за нив е тоа наш човек е овој. Са таа психологија кога ќе се смени, Македонија ќе мрдне еден голем чекор напред. Кога ќе почнеме ние да го цениме нашиот, у најмал случај исто колку странецот. А у најдобар случај повеќе од странецот. Евреите го ценат својот повеќе од тугиот и затоа го владеат Њујорк, светов и така натаму. Албанците го имаат кај нив многу поизразено ценењето на својот повеќе од другиот и затоа се многу посериозни и попрофесионални и затоа се Затоа развиваат што многу се позитивно. Затоа соединети, е таму кога ќе се излегуваат глобални соединиме, звезди во Македонецот едноставно не си се има сам себе си замразено со тек на векови, вајда турско и сите тие работи и не може да го надмине таа омрза кон комшијата, кон пријателот, значи постои еден таков лош гнев кон своето, а препочит и умилкување кон туѓото. Ја мислам дека веројатно турското си го направило своето, пошто луѓето толку биле изгнетени и сплашени, да едноставно кога ќе дошло овој се тресек, а за својот као кој го врти, гневот го тресал кој својот, а стравот од овој големиот. Така да тој синдром кај нас не е излечен, постои ден денес и најголем чекор Македонија ќе направи кога ќе се работи на тоа зголемување на соединување на Апсолутно народот. соединува реков тоа. Братство да се створи едно, значи да тие тебе кога ќе ти дојам ја од Њујорк као продуцент, као ти да имаш почит како некој успешен наш човек кој што треба да го поддржиш, а не ја третираш као овој наша, овој што се мисли у Њујорк отишва. Тоа е менталитетот. Тоа е ќе се нашата промени, филозофија. Ама ќе земе време. Ја кога си отидов од Македонија, ради тоа си отидов и сватив дека еден ден ќе се промени, ама ќе земе, значи тоа е временски период. Као што 500 години турците, да речеме, работеле на случај со турците денес немаат врска со тие, ама збориме за историја, така ќе земе не 500, ама ќе земе сигурно 50 години од моментов, додека ние сватиме дека се вртиме во круг и дека најлошото го правиш кога си контра банда на својот човек с кој што треба да се споиш. И сега ако се вратиме со годините наназад, се сеќавате ли на првото ваше дело? Првото дело кога си рековте его ова е моје дело. Песна мислиш не? Песна, музика. Па прво ти ја насвириш или ти со Велко која пишав ја за квартет, за квинтет Клата? Како не бре? Таа на 22 години напишав дело за квинтет виолини без да знам што е уствари колку е тоа комплексно. Си земав си го напишав, ми го отсвира на академија. Да, на академија имавме концерт ние. Тоа беше пред овие Камерниот оркестар, камерниот оркестар. Не, квинтет, квинтет, Велко ќе речем, Велко, татко ти и не знам дали свиреше ти со нив у таа постава. Олег ние свиревме, јас свирев чело, Олег свиреше виолина. Да, напишав фактички квинтет со соло чело, беше вакво и Тијана беше челист. Така да тоа ни беше првото нешто што го напишувам за Тијана, а првата песна беше Нокве чувајме. 1995-та, не четврта. Сигурен си дека 100%. 95-та ја снимивме, 94-та настана, ама официјално у студио со снимање. Памтам и студио кога што бевме, како се вика... Цики. Цики, да. Да ти е во твојот history folder?
Прва песна, Коре? Прва песна, па јас благодарение на Дуке уствари почнав да пеам. Мене Дуке па ме натера. Виж кога сум право позитивен импакт, добро е. Буквално ме натера, визија, пошто јас... Дуке уште тогаш. Не, јас не... Секојаш дека треба да биде пеач. Во ниеден момент немав свест за тоа дека јас знам да пеам. И дека се разбирам у пеење. Преска, знаеш колку бев душевен и... Знам, на проба ми кажа. Музичарите кои што творат со Дуке на секој концерт. И ме натера Дуке. Хајде, дојди ти, мораш ова да го отпиеш, нема под... Јас знаев без да те чуем уопште дека ти едноставно за овие ствари, пошто Тијана не е школски. Јас не сум школуван музичар, јас сум само музичар, без разлика Јас не на сум се школуван работа. пеач, А јас она сум не е школуван школуван пеач. Така да нешто има кај нешколуваните што има едно ниво на слобода, баш затоа што не знаат кај се границите. Ја, например, кога пишував квинтетот, после сватив дека квинтет пишуваат луѓе тек на 40 години, со 20 години искуство, музичко, комплексност. Ама затоа што така у школа им викаат, еј, ти кој... Добро, ама не за џабе рекле, извини што те прекинувам, крушката под круша паѓа. Татко му на Дуке, доктор Тодор Бојаджиев, не е веќе со нас, за жал, беше прекрасен човек, беше прекрасен доктор, а уште подобар музичар. Ја така стално го кажем тоа за Чичко Дорчо, пошто ги има напишано. Ја мислам дека најубавата песна има напишано Чичко Дорчо, Симеон Гугуловски, нашиот познат соло пеач, оперски пеач има. Но ти си некаде кај што нема да те допрам. Ете ти дадов хинт. Веројатно гледачите ова ќе го запаметат. Апсолутно. Знаат што ги очекува утре. А за крај би ве прашал, има ли амбиција која што се уште не е исполнета? Па мене полека ми се остварува. Може да кажеме дека ќе пеам номерата за новиот филм? Па не, не може да ништо не е тоа прифатено, така да тоа е work in progress. Work in progress на дугачком штапу, што вика. Да, добро, ние сега почнуваме да се враќаме после 20 и кусур години, се враќаме назад во шема на соработка, иако сме, нели сега се побрзавме малце по-стабилно концерт правиме, да имаме некои планови за блиска иднина. Така да мислам дека треба да го ставиме да се развие. Не, ја реков дека за 20 години from now ќе добием Оскар. Сега Навиваме Тијана за тебе. Да, јас едноставно за мене е амбиција секој ден, онака се будам од сабајле, викам денеска што можам да направам максимум од себе, тоа ќе направам. Гледам што можам да направам, дали ќе пишувам музика цел ден, дали ќе дојам тука, ќе се скотски ќе се борам концерт да средам, да организирам све. Јас сум едноставно workaholic и сум секогаш борец за позитивно. И верувам дека кога си толку позитивен, кога буткаш толку, дека шириш и кај луѓе некогаш и сечеш, знаеш, едноставно со толку позитивна енергија, ако он има лоша мисла, не скаш вика шо ми е бе? Види го човеков шубо збори, шо ми е мене, шо се замарам со вакви негативни работи. Така да мислам дека е позитивноста заразна. Треба сме сите позитивни да се заразиме едни со други со позитивно, наместо оваа зараза на негативно што е поготово минативе години со сите политички влијанија врз народот што стана секојдневие. Им фали на луѓето на свежина. Јас кога дојав 2015 прв пат фактички со Филхармонија кој имав концерт, јас сватив дека на луѓето им фали светлина, едноставно живеат во мрак, духовен. Живеат во духовен мрак и кога им дојден со позитивна енергија, тие се жедни за таа позитивна енергија. Пошто има и од кич преку глава, и од политика преку глава, мислам кич музички, и од политика, и од црно секојдневие, и од се. Едноставно сакаат луѓето едноставно светлина. Местро Бојаджиев, ви благодарам за одвоеното време. Не се сомневам дека концертот ќе биде прекрасен и успешен. Ние како домакини сакаме да ви поклониме на книга за вашето гостување во Студио 1. Новата книга на Санта Дуке ќе ја добие? Така. Ќе ја прочиташ за 2 дена и ќе ми ја вратиш, нема може да оставиш. Гениален трилер политички. Така. Совршено ви благодарам. А во сабота, да се почеток во 20 часот, гледајте Вечер со Тијана. А сега по кратката пауза се враќаме со капчето наречено Шоубиз.